Нашиот став беше дека едноставно Силјановска со ваквите потези на место председател на државата се става во позиција на пиун во великобугарската игра против македонските интереси. Сметаме дека не треба се правиме будали, ните не треба се правиме мали деца. Намерно е изоставено македонското знаме од таму, затоа што тоа е порака која бугарскиот државен врв нас ние праки. Едноставно гледаме дека македонската председателка и македонскиот кабинет на председателката едноставно уште не може да се освести и да свати дека треба да ги штити македонските интереси пред се, а не нешто друго. Така да повторно, значи нашиот став е дека Силјановска сега едноставно учествува во играта која се игра против Македонија веќе долго време.